Со стрепата со постоењето на диви деполнини на територијата на општина Кучани во последно време е видно подобрена. Состојбите засилено се контролираат, а комуналното јавно претпријатие Водовод интервенира на жариштата кои повремено се јавуваат на одредени локации. Во наши услови дивите депонии се делат на депонија од комунален смет, потоа од градажен шут и земја и мешани депонија од комунален смет и градажен шут и земја. Дивите депонија од комунален смет најчесто се јавуваат покрај вади во рамничарските села и на други лесно пристапни места. Меѓутоа, по пријава на граѓани или комунални редари, комуналното јавно претпријатие Водовод во најкраток можен временски период ги отстранува. Контролираната ситуација со комуналниот смет е резултат на зачестените инспекциски контроли од комуналните редари во соработка со полицијата, како и непоставеност на доволен број контейнери. Потоа активностите на комуналното јавно претпријатие Водовод околу изнесувањето на комуналниот смет од домакинствата од село Мојанци, Горни и Долни Подлог, Грдовци, Тракањи и на селбата Оризари. Диви депонии од градажен шут и земји се појавуваат главно на територијата на градот Кочани, односно неговата периферија, иако постојат 4 дозволени депонии кои се во функција и се наоѓаат на патот кон Пониква во населбата Трајаново Трло, на потекот кон касарната над фабриката за вода во село Оризари и поранешната депонија за комунален смет на патот Оризари Пресека. За надминување на состојбите и долгорочно решавање на овој проблем, необходни се уште позачестени контроли од инспекциските служби, информирање на населението кои депонии се дозволени и уредување на постоечките депонии.